Ковид пандемијата ја зголеми потрошувачката на медицински кислород во Гостиварската општа болница и до 10 пати. Поголемиот дел од пациентите кои се хоспитализирани имаат потреба од кислородна терапија, а нивниот број со есенскиот бран на коронавирус постојано расте. Според податоците од болницата, во ноември е забележана рекордна потрошувачка на кислород од 7,3 тони. Директорот на болницата Јакуп Јакупи вели дека досега успевале да одговорат на потребите, но неопходно е да го засилат капацитетот. Седми месец, примерно, тони 30, осми месец, 2 и 500, девети, 3 и веќе 11-ти месец, заклучно, 7 и 300. Значи, тие се кога почна да работи и интерното и невролошкото, затоа што тоа е на централно поставен систем и зема кислородот од централата. Но централата е малку од постарите модели, затоа сакаме тоа да го модернизираме и да ставаме, значи, поголеми боци за помалку да имаме трошок во смисол, нели, со снабдувањето. Во наредните денови до постоечката централна кислородна станица ќе биде поставено бетонско плато за цистерна. Преку неа ќе се обезбедуваат дополнителни 1,5 тони кислород за пациентите во Гостиварската болница. Оваа недела направивме еден план, проект за процедурата да тука пред или до газната станица да се постави едно плато бетонско, кое ќе може да носи, значи, поголеми тежини и во наредните денови таму ќе се монтира, значи, поголема цистерна од приближно тон и пол, која ќе овозможува, значи, да не ги имаме овие проблеми и сеедно тоа и ќе остане како придобивка на болницата и во натамошниот период. Ова е еден кој е многу важен момент за ковид болните или за ковид ситуацијата. Во Општата болница во Гостивар актуелно три одделенија се претворени во ковид центри: инфективното, дел од интерното и невролошкото, со вкупно 83 легла. Последниот период во просек таму се хоспитализираат од 50 до 70 пациенти заболени со ковид. Во меѓувреме на гостиварското подрачје расте бројката на нови случаи на коронавирус. Активно заразени се над 1060 лица.